Dobro utro, počitovani gledači. 29. septembri, petok, 9 časot, vreme za utrinskata informativna emisija Utro na KTV televizija. Секој понеделник, среда и петок се дружите заедно со нас, а ние сме тука да ви понудиме интересни содржини, интересни информации и да се дружиме заедно со вас. А вие, доколку ви е интересно или сакате да проговорите на дадена тема или пак да наметнете нешто што би сакале да го дискутираме токму во утро, можете да ни се јавите на 043-400-266 и ете да си искомуницираме, да си посакаме можеби убави работи или пак да дебатираме на одредени теми. За почеток ќе ве поздравиме со една убава македонска музичка номера. Ете, така убаво си се расположивме утрински петочки за убав работен ден за сите оние кои се на работа, сите оние кои не следат пред малите екрани. Еве, ви препорачуваме удобно да се сместите, да уживате, бидејќи ќе имаме интересни содржини. За актуелните теми ќе проговориме, ќе ви информираме детално за се она што се случува во државата. Меѓутоа, ќе имаме и интересен гостин со кој ќе разговараме на мощни интересни теми и ќе начнеме нешто што може би е така убаво да, ете, може би ќе ве мотивира
да малци во третото доба бидете она што сакате да бидете доколку не сте оствариле ваши желби и соништа во текот на животот поради разни околности. Ке започнеме со сервисните информации, значи сигурно ете ве интересира можеби и времето денеска како ќе се одвива и какво ќе ни биде, значи ќе не очекува сончево време со умерена облачност и со слаб до умерен ветер од северен правец. Попладне во југозападните делови ќе биде променлива облачност со локален дош и со услови за ретки грмежи, а температурата ќе ни се движи до 30 степен. Што се однесува до сообраќајот на државните патишта, тој се одвива непречено по моментално со овие коловози, а интензитетот на сообраќајот на патните правци надвор од градските средини е умерен, а на граничните премини нема подолги задржувања за влез и за излез од државата. Вчера и во текот на денешниот ден, по втор пат оваа година, се врши дератизација на градот, каде градот Кавадарци, каде планирано е да бидат третирани и поставени мамци над 1000 шахти од фекална атмосферска канализација, а во меѓувреме беше извршена и дезинсекција на просторот околу зградата на улица Илинденска, каде што имаше наезда на болви. Проблемот е саниран, а за сето ова нормално се грижи Центарот за јавно здравје Скопје, кој ја спроведува ова активност. Општина Кавадарци е единствената во Република Македонија која изминативе години прави иновативни проекти. Тоа е проектот за фотонапонски панели. Рече си сите јавни објекти во Општина Кавадарци ги имаат веќе поставено сите овие панели, со што се со мојќе од 19,2 киловат на час. Тоа значи дека обштинските објекти вкупно 99% од електричната енергија се ја произведуваат сами, а тоа е текако добро за обштината, не само од еколошки план, туку и од економски, бидејќи се работи за обновливи извори на енергија, што значи дека се мисли како и да се заштеди, меѓутоа како и да се заштети животната средина. Што се однесува до јавниот превоз градски во Кавадарци доби две нови возила, едно комби и еден минибус, со што наликува веќе на сериозно јавно предпријатие кое ги задоволува сите оние потреби кои им се потребни на граѓаните за да можат непречено со јавен превоз да патуваат до дестинациите и релациите кои ги има јавното предпријатие. Во продолжение ќе погледнеме изјавата на градоначалникот Митко Јанчев и на директорот на ова јавно предпријатие градски превоз, господинот Александар Георгиев, кој ќе се осврне и на тоа што секако услуги ги имаат граѓаните како можност за користење. Да погледнеме. Набавка на две нови возила, еден автобус со 31 седиште и едно комби со 7 седишта плюс еден. Со ова го заокружуваме процесот да ние имаме виче комплетен возен парк во делот на јавното предпријатие за превоз. Ќе се користат за деца, имаме за школското образование и за деца со попреченост кои што ги возиме исто така ние како јавен превоз. Сите пари кои што јавното предпријатие ќе ги штети во делот на работењето и ќе бидат како добивка, ќе бидат само во интерес на граѓаните да може да ги намалиме на по-низко ниво цените. Мислам дека е символично нова гориво и нови плати денешни, да ги кажеме, 45 денара билет. И јавно повикувам да јавниот превоз се користи за тоа што имаме безбеден, точен, навремен јавен превоз и квалитетен. Сите автобуси со вебесто грејење, со климатизација добра, со добри услови, хигиена прекрасна, сега се автоматизираат со нови апарати, со картички, со поени, за да може да се електронски вовиди тоа на некој начин. Сите си имаат GPS уред и мислам дека сега располагаме вкупно со 14 возила за превоз. Малте не, веќе наликуваме на солидно предпријатие.
Набавка, да, на овие две возила е 8 милиона денари, 6,5 милиона денари е автобусот и милион и подлара е ова комби, нови, кои ќе бидат во интерес на луѓето, на граѓаните, на јавното предпријатие. Така да ова предпријатие виче со сериозен капитал и со сериозни средства. Многу е битно тоа што средствата кои што ги имаме наменски за деца и користиме правилно. Да го добиваат превозот на времено, да го добиваат превоз квалитетно, знаете дека и Росман го ја има како линии, и Неготино, и Кавадарци. И мислам дека еден јавен превоз за Кавадарци е на многу убава работа за тоа што никогаш до сега не е имало јавен превоз од ваков карактер, односно професионално ниво. Ќе се научиме за тоа што увидовме дека сварно не е доволно да се вози со јавен превоз, напротив е благодет за што едуваш и лично, и за граѓаните, и за екологијата. И само би сакала тука еве пред директорот сите да го задржиме нивото на јавниот превоз во делот на безбедност, хигиена и точност за тоа што секој си планира времето да си биде точен на времено да се стигне и да се направи. Најмладите ни се сеќаваат што е битни, меѓутоа и возрастните луѓе. Јас ќе предложам некаден од ноември месец, еве како информација, тоа го спомнав и претходно, да пензионерите кои што ги имаме на територија на општина Кавадарци бидат ослободени од јавниот превоз. Зошто? Само заради една емотивна порака нека биде, тие кои што дадиле и вратиле на ова општество и изработиле за општеството, мислам дека заслужува сега ние како помлади да го вратиме во дело на нивното преостана дело од животот, најубавите години со внуци, со пензионерски денови, да може да користат нешто бесплатно во дело на јавниот превоз. Може би не е благородно и благодетно да кажеш некој дека користи нешто бесплатно, меѓутоа ќе кажам тоа не е бесплатно, пак ќе потенцирам исто дека тие си го изработиле своето, си го направиле, е, можеме да му вратиме. Ако доедем во завидна ситуација, ќе кажеме како што е, мислам дека можеме тоа да го направиме. Сме во добивка, а гледаме таа добивка да биде неки позитивна нула, за тоа што знаете дека пред 2 месеци ги намалевме билетиве за приградски, селски и градски. Сега од сите билети, односно приградските и селските се по 45 денара или 50 денара символична карта, популярна цена. Благодетот е пак на наша страна за тоа што имаме дневно повеќе од 400-500 луѓе кои што го користат јавниот превоз и навик да се стекнува и се подига на повисоко ниво. Предпријатието работи солидно со полн капацитет. Од 1 септември почнавме да ги возиме пак сите деца од средно и основно образование во основните и средните училишта. Освен значи, сите редовни линии што ги имаме во градскиот превоз и во приградскиот превоз, во сите села и дестинации што ги опачваме со нашето предпријатие. Од 20 локации ги носиме децата во училишта и вкупно број на деца од, мислам дека, над 650 деца се носат секој ден. Ние како предпријатие секојдневно работиме на доусовршување, омозлужуваме бесплатен интернет во секое возило, односно фри вифи во секој автобус, за да го користат патниците додека патуваат. Во секој автобус наместивме видеонадзор за поголема бедбедност и наша интерна контрола во самите автобуси. Во текот на наредната недела граѓаните ќе имаат можност веќе да купуваат билети и со платежни картички и го надоградуваме нашиот систем за електронска наплата, односно единичните билети електронски ќе се поништуваат во самите автобуси. Го погледнавме прилогот на јавното предпријатие Градски превоз, каде што соговорници беа градоначалникот и директорот, кој ни објасни што се граѓаните имаат можност да користат од ова јавно предпријатие Градски превоз. Меѓутоа, интересен е податокот што ете градоначалникот наговести, најави дека наскоро ќе има и бесплатен превоз за пензионерите на негова иницијатива и тоа е стварно за пофалба и верувам дека ќе биде овој предлог усвоен и дека ќе биде пофален од страна на луѓето кои се во добата на пензионери и кои сакаат убаво да си ја поминат староста. Топо и на оваа тема ќе говориме денеска со една прекрасна дама која и текако е во третото доба од животот, меѓутоа пензионирањето за неа не значи крај на животот и не значи дека треба да седи дома затворена со внуците и дека
тоа е тоа што треба да го прави во животот, него дека до прва животот за неа само што започнал, бидејќи е активна на сите полиња, а подетално ќе поразговараме со неа. Ке и посакаме добро утро на госпоѓа Маријана Пешич, која и такако е позната на нашата јавност по својата долгогодишна кариера во медиумите, меѓутоа и по многу други хобија и активности кои ги реализира во текот на животот. Маријана, добро ни дојде утро. Благодарам, добре ве најдов, нели? И најпрво да ги поздравам сите гледачи и слушатели секако и да се подсетам на она убаво време кое што го поминав во радио, некогашна радио телевизија Кавадарци и верувам дека тоа ќе остане еден многу убав спомен кој што ме грее и во овие години. Како што рековте, прво да напоменам и да истакнам една пофалба за градоначалникот, ова што го прави за нас, пензионерите, значи еден прекрасен чекор. Бесплатен превоз во ова време на скапотија значи многу за нас и верувам дека сите пензионери ќе се сложат со мене да го поздравиме утринава, да му посакаме долг живот, добро здравје и многу други иновативни активности да има не само за нас, но и за општината како што тоа и го прави. Така е. Кажавме дека нели си активна на сите полиња во третото доба си, значи годините ајде да не ги откриваме, да, значи нема годините проблем, се само бројка. На 70 се разбира, да. Ете така, меѓутоа тоа и по вашиот ентузијазам и по вашиот изглед воопшто не се забележува, не сте правеле никаква естетска хирургија, значи не. Се е тоа до духот, ако сакаме да бидеме вечно млади, треба да бидеме и активни. Активни сте во повеќе полиња, ајде во последно време што е ново актуелно кај вас. Е, вака, Данче. Најново се разбира дека моје имам повеќе хобија и преокупации, но најново, а и верувам дека тоа е и нашето секојдневие, посебно кога сум член на групата Никола Бадев при Сдружение на пензионери Кавадарци. Веќе добро знаат нашите сограѓани, па еве да и поздравам и диаспората, доколку имаат можност да не гледат, дека Никола Бадев веќе се подготвува утре да заминеме во Скопје. Тоа е еден интернационален фестивал на влашка песна. Ке има од повеќе земји, а ја заедно со групата, еве да ги поздравам и моите колеги од групата Никола Бадев, и женскиот дел, и машкиот дел. Одлично се слагаме, прекрасно, секаде каде што одиме. Ние сме како едно мало семејство, што значи веќе сме музичко играни на еден начин, постоиме повеќе од 13 години, што значи дека групата има и за себе еден добар опус на песни, и многу настапи, многу награди, но за утрешниот ден посебно ке ја испеам на влашки, тоа за мене беше новост, соло заедно со придружба на групата Никола Баде во рефренот, тоа е «Ако одам во Битола». Да, или, на влашки. Да, кара, кара вас ми, Битоли. Така. Да. Може ли еве едно делче од рефренот да слушнеме како тоа звучи на влашки, еве, може би... Ајде малко да ги разбудиме, Кавадарша, да. Не ли? Јавността не знае, значи може би влашки, предпоставувам, како и јас и многу други. Ете, чисто да заголицнеме како тоа би звучало. Па една строфа со рефренот за што тоа заедно оди, или ако одам во Битолија, знаат сите, нели? А би звучало вака и утре да ми држате среќа, нели? И на групата на шеновете да настапиме убаво, јас настапувам и последна. Велат последното или е најдобро, или... И е најлошо. Да, али мислам че биде триумфално. Барем од наша гледна точка, ке се потрудиме, нели? Так. Кара вас ми, докто Битоли, вас ми примно котри пајтона, прослу мили вас милин, туаланту кантиц ваш јурам, шнинга она ми рача с ним примна. А фето, фето, нос чукум са спун, ти са руна, Истанбула, Битоли нудав. А фете, фете, нос чукум са спун, ти са руна, ти са луна, Битоли нудав. Браво. Тоа значи, моме, Битола не ја давам и така натам. Така, тешко ли беше да се научи писнава на влашки? Па еве, три месеци ја учиме.
Тоа ментор имавме госпоѓа професорка Елица од музичкото училиште и така што ја имавме текстуално, па ќе носиме и текст, зашто се овие години кога нормално дека јас веќе на памет ја научив, но за секој случај, нели, може нешто некоја една буква да погрешиш, Данче, не е тоа како ние водителството се снаоѓаш вака така, не. Мораш како некој македонец во Англија што не знае добро, е така ние ќе звучиме ако погрешиш некој зборче или некоја буква. Па верувам дека... Од каде се ке има гости? Та, од Романија знам дека ке има, од Шпанија дека ке има, од Унгарија ке има, и од нашите соседни, од Србија, нешто од Хрватска и така. Тоа се сите пензионери, фактично. Пензионери, да, тоа е фестивал. А, верувам дека и пензионери, но мислам дека има најава дека ќе настапат и некои помлади членови. Но сепак не ми е точен распоредот, но тука некаде. Верувам дека од надпреварувачки карактер. Па надпреварувачки, па ќе видиме како ќе се вратиме во Кавадарци. А втората, да, втората песна е Рина Рина. Тоа е една убава чалгаџиска песна која што сите заедно е пееме Рина Рина за една млада невеста и така. Супер. Много убава, да. Убаво. Покрај тоа што сте дел од пензионерското опкружување. Покрај тоа што сте дел од пензионерското опкружување. Значи, таму креирате, работите, пеете, играте, да, имате различни активности за секоја пофалба. Вие како личност творите, пишувате, значи, и книги, и збирки. Да. Знам дека во скоро време извадивте и нова збирка. Па нешто повеќе околу збирката да не кажете. Е, вака сега, јас покрај тоа што членувам во групата Никола Бадев, тоа ми е и примарно, но како особа, кога почина сопругот Борислав Пешич, тоа веќе 8 години е починат. Првата година, нормално, ке ме сватат сите, кои што ја ги поздравувам, секако мене, без сопрузи, без едно крило. А дека е многу тешка првата година, секако и сега е тешко, но ако најдеш начин, тие емоции, таа тага, да ја скриеш во себе, затоа што секој не може да те свати, на секој не му починал некој. Така? Да. Е, затоа па песните и творењето се мелемна рана, кога ти е најтешко, тогаш сврти се кон тоа што сакаш да те преокупира, да ти ја земе тагата, да ти земе се од тебе, кое што може денот утре да ти отвори вратата и да го види зракот на слободниот ден. И мислата. Значи, мислата и оптимизмот ќе те водат секогаш кон она младешко расположение, јас така би рекла. И затоа за мене годините не се, само бројка се, а ништо повеќе, само здравијето нека ме крепи, па ќе одиме понатамо. Е, сега вака, јас имам три книги, од кои што две и третата веќе е предпечатење, но промоција се потешка е малку додека се направи, па време на ковид, многу работи нас малку не уназадија. Имаме поетски клуб, јас сум председател на поетскиот клуб, Придружение на пензионери, имаме 6 поети, но имаме и во нив и раскажувачи или поезија или проза, така што, еве, сега баш имавме поетско читање пред еден ден во Росоман, заедно со поетите и клубот на пензионери од Росоман, од Велес и од Штип. Поминавме кај Жика во Росоман, морам да го кажам, нели тоа не е реклама, ресторан прекрасно е пречека во организација на клубот на поети од Велес. И така да прекрасно беше, читавме секој своја поезија, секој има свој пријот. И многу јас се радувам кога и на овие години може секој да даде дел од својата душа, парче од својата душа, а другите да се радуваат или да те сватат или во било кој начин да ти ракоплескат, макар и внатрешно. Се разбира. Очите да им се наполнат со радост, а и со солци. Времето поминува и така, и вака. Така, ама треба да знаеш... И тоа што ќе направиме за тоа време. Да, да. Еве сега јас ќе ви прочитам, бидејќи сакавте. Ајде, да, слушнеме, да, пошто чисто е ова да утро, запознаеме јавноста. Да, кој готве, кој било што да работи, малку да седне, убаво е со мојата поезија да се одмори. Ете, ако так, може. Да. Ева, ка се. Ете, за внимание, така да послушаме. Со момент, ја одвој, доста се двумев што да биде, еве. Мост на дилемата. Стојам на мостот на дилемата, како каде сега по денот мргоден. А јас со сандали во рака, ја држам оградата и го барам ликот прекрасен.
Ех, моја душо, милна со два света во себе. Еден лавовски темен во тебе, друг водопад од радост и исчекување пред мене. Се качувам со очите во процепот на судбината, зашто изрнив од ветлот на дното на темнината. И сега со крајни сили, со волја на тврд орев со корупка, чекурам ни скоприва без болка. Но сигурно, дека на крајот од мостот, ќе дофатам ведрината и запомнете, мој е само мој светот на надежноста. А таму сенка убава, неповторлива, шири раце за спас на мојата судба граблива. И нешто ми шепна, трчај, трчај, тоа е твојата визија, но сега вистинска и моје спасение на душата исконска вековита. Многу убаво. Так. Значи, се гледа дека од дното на душата се пишуваат избирките поезија и се она што го творите како... Можам да речам и како уметник кој оставил ризница не само од еве од вашето искуство како медиумска личност, ризница на емисии кои останале. Да. Можеме уште една да прочитаме? Ајде, ако може. Ова ми беше првата година и убаво е да се чуе. Сама, но оптимистична. Лицето и сета убавина би ја дала за твојата синевина во окото и далечната патека ја одам сама и ја везам солзна, понекогаш насмевната, но оптимистична и упорна. Сепак, ноките се тешки како гранките натежнати со снег, зашто згасна топлината во срцето, но еве изгрева, желбата за подобро помина ден и за смев на крајот од окото, за да се врати на смевката, која ќе ја има секој нов насмеан ден. Сега среќата моја е во вашите насмевки и искрените преградки, кога се среќаваме, се поздравуваме и срдечно разговараме. Секој ваш стисок и бакнежот во лицето ми ја враќа топлината во срцето, ми заигрува срекната мисла, ме облива убава помисла, а јас пресрекна чекорам по калдрмата на животот за да бидам најсрекна. Одлично. Многу мотивирачки звучи вашата... Благодарам, ако е така. Вашата инспирација што ја ставате на парчето хартија. Ете, мотивација на многу жени, поготово, да речам, пошто ете денеска сакам повеќе акцент да дадеме и на жената, да. Како жена која секогаш може да биде доходовна и секогаш да биде исполнета со она што сака така да го прави. Така. Значи, домакинството, фамилијата, не треба никогаш да биде пречката за да една жена биде изреализирана и да има милиони изговори и оправдувања, зошто нешто не направила што сакала во животот. Ако знае жената или девојката, кога бе девојка, јас ведеш го да трасира патот свој во мислата. И знае дека ќе успеам. Ама како? Ке успеам со желбата, со мотивот, со само довербата. Ако се сакаш себе си внатрешно, ако имаш само доверба, дека јас го можам тоа, тоа е зборот кој што ќе ме води и денес ме води. Еве јас денеска пред да дојдам реков, јас го можам тоа, ќе бидам во катеве. И сакам сите да ме запомнат дека на вистина може и во третото доба, како жена, како активистка еве на еден начин, во секој поглед, и фамилиарна жена, еве да се ги поздравам повторно, моите синот Маријан, Сната, Даниела, внуката Маријана, потоа внуката Ана, Борис, Даде Пешич, исто и синот Мартин во Америка, со Билјана и со Катерина и Лукас. Значи, сите тие мене ме греат на еден начин и верувам дека, еве сега 4 дена бевка и Сната Данилчето. Ние имаме два стана, што значи во едниот се тие. Ја на сите би им препорачала, доколку имат можности и свој стан, нека биде далеку свекрвата и Сната, она е прекрасна, но јас посакав така. И ние сме двете другарки. Така што јас имам полна слобода, ги изгледавме внуците, доволно беше, и сега јас својот живот го чекорам по патеката на светната мисла. Так, на годините. Да може да се изреализирате во сега на што сметате дека треба уште да го доизреализирате во животот. Да. Има многу уште нешто и верувам дека и уште некоја книга ќе се напише. Ке гостувам и во Лесковац со групата, нели преокупација, значи тука е клубот, тука еве сакам и малку да се активирам и во делот на да им помогнам на сите жени кои што сака да ослабат. Нели, тоа еве да го кажеме, јас околу 20 кила ослабев со вашите производи и верувам дека ќе се интересираат сите да се јават кај вас на телефон, или директно може да се јават.
Да, зошто да не? Затоа што 20 кило да се ослаби во рок од 3 месеци, тоа е голема работа и јас, верујте, осеќам, здравствено се осеќам одлично. Само Ријана, да чукни ме на дрво. Добро. Ај сега вака. Да ми кажете каде се може, доколку имаме љубители секако да, не, за пишаниот збор, каде можат вашите книги да ги најдат? Евака сега, кога беше промоцијата, првата книга скрос се распродаде. Дури немав ни можности во библиотека да оставам или во некоја продавница. Ова втора книга, третата реко предпечатење, али ова втора книга, јас во библиотека сега 10 книги ќе оставам за љубителите кои сакат таму да. Инаку можат мене да ми се јават лично, затоа што на 074-209-322 па да оживеат во овие стихови мои. И кога им е најтешко, да прочитаат една од тие песни, оти се мотивирачки, верувам. Барем за мене, јас така ги пишувам, во најтешките моменти јас творев. Така. И верувам дека израснат по-здрава и по-добра како личност. Дека спремате уште една, која треба да наскоро да доживе промоција. Да. Се знае ли кога ќе биде промоцијата? Промоцијата не се знае, затоа што сега треба во Битола да се испечати. А после тоа верувам дека до пред нова година ќе биде се. И да не заборавам, ете, ме подсетивте, во делот на поетскиот клуб спремаме за прв пат. После толку години алманах. Алманах со поетскиот опус на сите поети. Имаме и двајца поети починати, така да и од нив ке има исто така песни, па наскоро до нова година верувам дека ќе го стасаме, па и ќе направиме промоција, што значи убави нешто се случуваат околу нас. Тоа убаво што ви текнало, значи ете, тоа е ќе остане за памтено за веки и веков, кои сте биле до одредена период на животот поети во Кабадарци. Да. И тоа е добро. Сите треба да не следат така. Има и клубови, и во Росоман, има и други. Верувам дека овој ќе им биде мотив тоа да го направат. Така секој не види тоа ќе им биде подобро. Не е добро само да седиш во кафана, еве за поетите маши. Не. И жените. Ако можете, пишувајте. Дојдете кај нас и во поетскиот клуб. Сите што се пензионери, пензионерки, ние сме отворени. Отворени сте за соработка. Да. И така да ќе си поминеме убаво. Супер, одлично. Да. За крај нешто друго да додадете? Епа вака сега, освен што имам јас многу пријателки, многу, тука се и Весна, тука и Лилјана, тука се сите, не можам да ги набројам кои што се со мене, и од групата сите колешки, и така да ми бидат здрави живи, и се дружиме, секоја вечер скоро имам гостинки, и тоа е убаво. Јас многу малку одам на гости, но многу сакам да ми доаѓаат, и така се дружиме многу убаво. Но имам и малецки другари, кој што ете, нивните мајки им кажувале. И сега, кога ме видат, например, за нив е не секој дневно, кога ме погледнат, јас може би имам таков имидж, не знам. И кога се враќав од Росоман, сакаме да се сликаме. Нема проблем, викам. Па еве да ги поздравам, зашто често се среќаваме тука од другата зграда, Гевгелиски згради живеат. А тие се ученички во трето одделение, и тоа се девојчињата, Благица Миовска, Ања Атанасовска, Николина Златева и Благица Делова. Нивна оделенска наставничка, да ја поздрави, ме рекоа, Радица Андреева. Основно училиште Гоце Делчета. И тоа многу ме значи, како секој ден кога си дојдам, ме пречекуваат. И така да. Значи се имате дуберки. Да, сакаат пред мене, ајде малку да поиграме, ајде малку да запееме. Да, и рецитираат пред мене, ќе дојдат кај мене дома. Така, грицки, ова, она, и така да се дружам. Значи, осам со постарите, ја обожавам да се дружам и со млади. Што значи дека сте, може би, ете, да речам некој пример, може инспирација би. Да, и за многу млади луѓе, да го следат вашиот пат, да бидат успешни, исполнети, инспирирани, да му прекосат на животот, да не се плашат од предизвиците. Нема потреба, нема потреба. Еве, се во Качанак треба, ми престои едно гостување, нели бевме еднаш, и сега тие, во никад не е касно кога гостува, па еве, дојде кај нас и Беловски од Скопје, во Качана гостуваше. И сега он се подсети, тие сите, и сега треба во септември, во некаде ноември и декември, да гостувам, па, како учесник од Македонија, во Качанак.
Одлично. Добро, викам повторно, пак ја одам, нема проблем. Супер. Убава е кога сте барани, убава е кога некој го видел, го препознал тоа што вие го правите и сака да го истакне и вас како личност и вашите дела и се она што правите. Ки ти се заблагодарам овдека што беше дел од утро, што ете ни ја разубави и со поезија и со музика и со твојата харизма и се она што можеш да го дадеш како личност, позитивниот дух да го пренесеш на целокупната јавност, да го следат твојот пример многу жени, дај Боже и да бидат сите успешни, пред се задоволни сами со себе, така, па и со успесите надворот, да речам фамилијата во јавноста, па да го следат вашиот пример и да имаме што повеќе жени. Драги наши гледачи, токму баш во продолжение ќе погледнеме еден прилог доста интересен баш за жената, бидејќи не случајно викнав Маријана со цел да ете доловиме дека и во третото доба може жената да биде итекако полезна, итекако исполнета и изреализирана како жена во секој поглед доколку сака или да се развива и да прави нешто во животот. Меѓутоа, денови ви имаше и една панел дискусија баш на темата жена и колку жената е застапена во политиката, колку жената е застапена во јавниот живот. Со што таа се соочува во делот на остварувањето на тие нејзини активности во текот на животот, особено ако работи јавна работа. Ќе погледнеме еден прилог каде што баш токму Министерката за труд и социјална политика Јованка Тринчевска има своје обраќање и видување како таа гледа на сите овие работи. Да погледнеме. Дали жените понатаму се недоволно застапени во политичкиот и јавниот живот или дали не има доволно во јавниот и политичкиот живот и што е доволно, дали е доволно да не има само во проценти изразени или и онаму кај што не има, да имаме родово свестени жени. Бројката е важна како една почетна основа. Меѓутоа, доколку на вакви позиции се најдат жени кои што не знаат што е солидарност, не знаат што е подршка, тогаш ни таа бројка нема да биде доволна за она што уште од 90-тите години како жени сме си го поставили во државата. Овде гледам доста борки со кои 94-та, 5-та започнавме да работиме на зголемување на бројот на жените онаму каде што се носат одлуките. И после 25 години, 30 години, ние се уште го поставуваме прашањето дали сме доволно застапени во политичкиот и јавниот живот. Иако низ текот на годините, низ различни законски форми, меморандуми, джентлменски договори, имаме изразено политичка волја за тоа дека жените навистина, затоа што представуваат 51% од општеството, треба да бидат и соодветно застапени во процесите на одлучување. Денес имаме 51 пратеничка, што може би не во регионот, туку и на глобално ниво сме лидери во однос на она што значи застапеност на жените во парламентот. Имаме 36% застапеност на жените во советите. Имаме 5 министерки, 3 заменички министерки и доволен број на државни секретарки, кои што се важна алка во администрацијата. Меѓутоа, кога зборуваме за жени градоначалнички, за жал имаме само 2 жени градоначалнички. Ова покажува дека онаму каде што имаме квота или законска обврска за номинирање на жени на важни позиции се почитува затоа што има и заштитни механизми доколку не се почитува таа одредба. Но онаму каде што е оставено на политичката волја и на свеста во политичките партии,
жените се губат во номинациите или во изборите за особено за градоначалнички. Ете, погледнавме какво видување и мислење има и Министерката за труд и социјална политика кога станува збор за жените и што се тие можат да направат за ово општество и на што се наидуваат како проблеми, може би. Па ете, размислувајте, може би доколку ете сте жена и сакате да се изреализирате, да бидете препознатливи по нешто или пак евентуално сакате да придонесете нешто и некоја ваша идеја да се реализира. Не се плашете, значи пристапете било каде во било која организација, ќе бидете прифатени затоа што жените се двигателот, можам да кажам, за многу работи. Не само во домот, туку и во општеството. Меѓутоа, двигатели се и младите луѓе. Јас знаете дека често утро знам да дам пофалби и да зборувам особено за младите, затоа што пак тие се иднината на сите нас. Убаво е да се каже дека имаме деца кои станаа државни првци. А како станаа државни првци? Тоа се ученици од основните училишта овде во Кавадарци и од едно средно училиште кои преку мали проекти заедно со Обштинската организација на Црвениот крст станаа државни првци. Во продолжение да погледнеме за какви проекти станува збор и зошто токму државни првци. Секоја година од 21. до 27. септември се одбележува неделата на Црвен крст во акција промоција на хумани вредности, која има за цел промоција на мир, толеранција, соживот и ненасилство. По тој повод, Обштинската организација на Црвениот крст Кавадарци синоќа организираше настан во големата сала на Обштина Кавадарци, каде им беа доделени признанија за освоеното прво место во Македонија на 36 ученици од сите основни и едно средно училиште од Кавадарци, кои преку Црвен крст Кавадарци изработија 7 хуманитарни проекти, кои пак беа оценети со највисока оценка и Кавадарци го освои првото место и доби пехар за нивните проекти. На почетокот, присутните ги поздрави председателот на Обштинската организација на Црвен крст Кавадарци, Диме Каракулев. Нашите младенци под името на Црвениот крст го освоија првото место. Затоа јас како председател, значи, навистина сум задоволен и посебно и мене и на нашиот секретар Роза Илова, кога одиме на тие состаноци и средби на повисоко ниво на Република Македонија во Централната канцеларија, ни представува огромно задоволство кога ни приоѓаат нашите колеги од многу помочни организации и поголеми градови, кога ни приоѓаат да ни честитаат за освоеното прво место. Значи, ова е за прв пат, инаку сме првци во Македонија и во други области, посебно во крводарителство. Последните две години го заземавме и првото и второто место, значи по организирање на крводарителски акции во Република Македонија. Еве сега по изработка на хуманитарни проекти во интерес на заедницата и се надеваме дека со вашата подршка на сите субјекти кои што сте овде присутни, а некои оправдано отсутни, ќе продолжиме и понатаму и во другите области да се докажуваме. Впрочем, ние кавадарчани сме, да кажам, ете, наводници борбен народ. Убаво е да се учествува на секој натпревар, меѓутоа многу е поубаво и да бидеш прв или од прво до второ, трето место. Потоа на присутните им се обрати председателот на Кавадаречкиот совет, доктор Стојан Чарамов. Чест и задоволство ми е денеска што сум заедно со вас, да ги поздравиме освоеното прво место на нашите младинци, од кои се достојни репрезенти на надпреварувањата во државни во нашата држава, што не представува особено горди, особено среќни и задоволни, тоа што Обштина Кавадарци овозможува формирање на здрави навики на нашата младина, како што каже и Диме, обштествено одговорни, да заедно сите овозможиме Кавадарци да има уште по-добра иднина, а овие вредности сега што ги имплементираат, дај Боже утре да ги имплементираат и во обштеството, се во интерес на Обштина Кавадарци и за низините граѓани. Обштина Кавадарци од име на градоначалникот господинот Митко Јанчев и Советот на Обштина Кавадарци несебично
заедно со раководството на Црвен Крст Кавадарци има одлична соработка после таа несреќа што се случи со претходните простории, како што каже и Диме, заедно се вклучивме во изработка, во реставрирање на тоа место во едни нови простории, како што каже и председателот на Црвен Крст, предвидено отварањето да биде на 20 октомври, каде што се надевам дека во едни прекрасни убави простории ќе имплементираме што е можно поголем број на кавадарчани да се вклучат во волонтирањето, да се вклучат во Црвениот Крст. До сега има една прекрасна организација и оставаат свој белек во обществениот живот на кавадарци, така да со едно заедништво на Обштината, Советот и раководството сметам дека сме на еден прав пат, тоа што го заслужуваат нашите сограѓани и да го добијат. Ви благодарам. Исто така, многу награди и многу успеси во едно време. Во рамките на настанот, психологот Радица Вареловска одржа кратко предавање на тема булингот, насилството во училиштето, видливо и скриено, за постоење на истото и начините на кои може да се превенира, стопира и изолира. Потоа дисеминаторот на целиот проект, кој освои прво место, Даниела Лазовска, ги представи сите 7 мали проекти поединечно со помош на видеопрезентација, а истовремено поединечно на членовите на училишните екипи, како и на самото училиште, им беа врачени признание. Признание добија сите 36 ученици кои ги реализираа проектите во своите училишта, но и самото училиште, директорот и наставниот кадар кои несебично ги помагаа своите ученици. Благодарници им беа врачени и на градоначалникот и Советот на Општина Кавадарци, на обштествено одговорни компании кои се вклучија во реализацијата на проектите, како и на медиумите кои придонесоа реализацијата на целиот проект да не помине незабележително и редовно ја информира јавноста за истите. Браво, секоја чест за овие млади деца, овие млади ентузијасти кои ете имаат идеи како да ги подобрат условите на живење, како да ги подобрат условите на учење на своите соученици преку различни проекти, преку едукација и давање на насоки, што е правилно, што не, и затоа ете пак Општина Кавадарци, Советот, градоначалникот знаат да го вреднуваат тоа и да ги поттикнат младите што повеќе да се приклучуваат кон проектирање на разни идеи за да си улеснат и самите деца, самите ученици, меѓутоа да покажат со пример како треба да се функционира и да се изгради една личност во едно општество. Често ќе зборуваме на ваквите теми, бидејќи сепак иднината останува на младите. Сега малку ќе проговориме околу темата економија. Знаеме дека се замрзнаа цените на многу артикли, се намалија, значи осилации имаме во економијата, меѓутоа се уште има трговци кои не ги почитуваат дадените правила, дадените законски регулативи кои се изнесени од страна на владата и од страна на Министерството за економија. Затоа од страна на Државниот инспекторат деновиве беа затворени нови маркети. Во продолжение ќе погледнеме изјавата на Горан Трајковски, директор на Државниот пазарен инспекторат, со најновото известување што се случува на оваа тема. Маркети од Кавадарци, Куманово, Тетово и Гостивар добија клуч на врата, бидејќи не ги поевтиниле цените согласно владината одлука. Покрај прехранбените производи од вчера и безалкохолните пијалаци и пивата треба да поевтинат за најмалку 10% во споредба со цената на 19. септември. Директорот на Државниот пазарен инспекторат вели дека инспекторатот ќе го посети и секое село каде има мали трговци, бидејќи секојдневно граѓаните пријавувале неправилности. Државниот пазарен инспекторат ќе го посети и секое село во нашата држава каде што има и мали трговци, мали продавнички, бидејќи граѓаните до Државниот пазарен инспекторат стигаат пријави од граѓаните. Она што се однесува околу мерката. Во главно во големите ланци на маркети се си ги исправија и си ги пременуваат одлуките
на владата. Рафтовите за овоши и зеленчук во некои маркети се речиси празни. Наместо дома трговците ги извезувале во регионот, а домашниот пазар им служел за резерва, вели министерот за економија Бектеши. Тој им даде предупредување дека ќе се намалат увозните давачки ако продолжат со оваква практика. Пресметките на Министерството за економија покажале дека со замрзнување на цените на основните прехранбени производи и на пијалаците, секое домакинство во просек ќе заштеди околу 2500 денари месечно. Ета, погледнавме што се случува најново во делот на економијата од страна на министерот како информација. Меѓутоа имаме уште една новина која излезе вчера, а гласи дека владата на седница одлучи да се намалат царинските давачки на овошјето и на зеленчукот од 65 на 10%, вели министерот Крешник Бектеши. Па во продолжение да погледнеме што точно сака да каже со ова. Се зголемува извозот, имајте во предвид дека одредени наши соседи имаат недостаток на овие производи. Посебно Косово, дел Грција, многу мал дел и Србија. И нашите, заради тоа што добиват по големи цени, а со Косово и со Србија немаме далвачки, пошто сме согласно договорот на Цевка, тоа што е наменето за да се продава во нашиот пазар, во македонскиот пазар, тие го продават надвор од државата. Значи, зголемениот извоз не е само заради зголеменето производство. Туку зголемениот извоз е заради тоа што е наменето за нашиот пазар, се продава надвор државата. И тука ние, значи, два пати губиме како држава, и тоа јас јавно сум го кажал, прво, заради тоа што сме обврзани за тој недостаток да го покриваме преку увоз. Во моментот кога се прави увоз во овој период, значи за овие производи има царинска давачка од 65%. Например, ако кило на пиперки кошта 100 денари при увоз, увозна цена, директно тоа станува 165 денари без никакви маржи да имат трговците на мало или пак трговците на голем. Крајната цел е граѓаните на крај да платят пониски цени. А ние тоа можеме да го направиме. Во регионот сме конкурентни и секако дека во тоа насока и работиме. Затоа и денеска беа донесени тие одлуки, а од 1 декември ќе важат и за пиперки, домати и касравици. На темата економија погледнавме што имаше да каже и директорот на Државниот инспекторат, меѓутоа погледнавме и секако што имаше да каже и министерот за економија. На оваа тема убаво е да проговорите и вие како граѓани, ете да ни се јавувате, може би во текот на наредната недела, да подискутираме дали во практика се соочувате со намалување на цените или пак евентуално се соочувате со старите цени и тоа секако треба како граѓани да го алармирате и да го апелирате со цел да сите имаме бенефит од сето тоа и дека треба законите дефинитивно да започнат да се почитуваат во нашата држава, ако сакаме да изградиме едно здраво општество. Тоа може да го правите на телефонскиот број 043-402-66. Значи, секогаш е испишан телефонскиот број, не заборавајте. Значи, може и после емисија да ни се јавите, да ни поставите прашање или да дадете одговор, може би, или пак да се соочите со некоја, да ни предочите некоја ситуација со која вие се соочувате, па да биде овдека ставена, ајде да кажам, на дневен ред на дискусија, каде што ќе можат сите граѓани да се јавуваат и да се дискутираат.
Или пак за време на емисијата, секогаш телефонскиот број е отворен, значи не очекувајте да, ете ви најавам, еве сега може да се јавувате во овој период, затоа што кога ќе имаме конкретно, значи прашање од ваша страна и гости, тогаш ќе има најава дека се отворени во тој момент и дека имате време да се јавувате. Меѓутоа, се додека немаме поставено конкретна тема, вие слободно можете во било кој период додека трае емисијата, бидејќи одиме во живо, да ни се јавите и ете да продискутирате, да дадете, може би, ваше мислење ете за некоја тема која сакате да дискутираме. Па еве, јас да ви начнам во текот на наредната недела. Значи, убаво е да продискутираме токму баш ради цените и ради тоа дали се почитуваат мерките кои се дадени од Министерството за економија. А утре е викенд, знаете дека секогаш во петок имаме нешто со што би сакале да се насладуваме во делот на храната и што сакаме да ви презентираме како рецепт, па да си го направите за време на викендот, да уживате во добра храна. За денеска одбравме компир со прас. Ете, празот ќе биде сега многу актуелен во речиси сите јадења тие што сакаат да го јадат, па еве да погледнеме како би можеле да го искомбинирате со компирот. За подготовка на ова предјадење за 4 лица, потребни ви се следниве производи. 2 страка прас, 100 грама лентичадена сланина, 2 јајца, 100 грама брашно, половина лажица зачин К+, половина килограм барен лупен компир, масло за јадење, сол и црн пипер. Сланината ја сечкаме на коцки. Во тава на оган со загреано масло го пржиме и сечканиот прас. Додаваме зачин К+, зачин без штетни адитиви, со калиумова сол, здрав и вкусен. Со алатка за пире ги гмечиме компирите. Ги ставаме во длабок сад. Откако празот ќе омекне, во тавата ја додаваме сечканата сланина. Откако и сланината ќе се испржи, ја тргаме тавата од ока. Јајцата ги кршиме и ги делиме жолчките од белките. Жолчките ги додаваме во садот со измечените компири. Ја додаваме и содржината од тавата за пржење. Го додаваме и брашно. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Потоа белките ги посолуваме. Ги матиме со миксер. Изматените белки ги додаваме во садот со предходно подготвената смеса. Мешаме со лопатка.
со помош на две лажици ги формираме крокетите. Потоа ги пржиме во тава на оган со поголема количина загреено масло. Испржените крокети ги ставаме на чинија обложена со хартиени салфетки. Чинијата за сервирање ја украсуваме со листови зелена салата и рукола, како и гранчиња Макдоналдс. Потоа на чинијата ги сервираме крокетите. Врзнив со алатка сечкаме многу тенки парчиња кашкавал. За подготовка на ова предјадење, нам ни беа потребни 40 минути. Фантастично убаво, сладок рецепт, кој ете можете да си го подготвите токму викендов и да уживате во вкусовите. Видовте, не е воопшто тешко да се направи, а верувам дека е премногу вкусно и дека не одзема многу, да речам, време во текот на денот, а одличен е за посластица, да речеме, во делот на мезе, доколку имате гости или пак како прилог додаток со главно јадење. Како и да се одлучите, ваше изборот, викендот ни предстои, денеска е петок, веќе следуваат сабота и недела, организирајте се убаво, поминете го во добро расположение, во добро здравје, правете ги работите што сакате да ги правите за време на викендот, затоа што малце повеќе нели имаме време да се посветиме и на фамилијата, малце повеќе време за нашите дополнителни активности доколку ги имате. Така да останете во добро здравје. Ќе се видиме повторно во понеделник во 9 часот и ве очекуваме да ни се јавувате. Еве, токму да проговориме баш за темата околу цените, дали се почитуваат мерките. Се гледаме во понеделник и секој добро. Никој не знае што ќе се случи, не знае.